Со задоволство ја прифатив оваа покана од господино Жерновски да бидам дел од овој тим или дел од оваа комисија која што треба да направи една првична анализа и проценка на се она што се случувало во рамки на проектот Скопје 2014-та се разбира од аспект на она што се работело преку Обштината Центар. Сето тоа ќе се работи многу професионално, врз основа на сите важечки и постоечки закони и процедури. Нема да навлегуваме во никакви туги надлежности, значи нема да спроведуваме класичен тип на истрага, ќе правиме една анализа врз основа на она што постои овде, за да ја утврдиме фактичката состојба која што може да се утврди на основа на овие документи кои што овде ги наоѓаме или овде ги гледаме. За се она што ќе биде и дали ќе биде потребно понатаму да се работи, ќе се одлучува дополнително во консултација со Обштината Центар, со градоначалникот и со сите други надлежни институции се разбира. Она за што најпрви се договоривме, на што инсистиравме во ова работа, дека ќе биде обезбедена апсолутна транспарентност. Во секоја фаза од постапката, вие, медиумите и граѓаните ќе можат да знаат што работиме, што анализираме во тој момент и дали имаме нешто што би можеле во тој момент да го споделиме со јавноста за нешто за што апсолутно нема да имаме било каква двојба или сомнеш, или за што ќе бидаме целосно сигурни дека тоа е нешто што може веќе да се соопшти, иако рековме дека првиот извештај ќе се достави и ќе се објави после 90 дена. Еве, јас и сите ние од тимот ви стоиме на располагање понатаму за сите потребни информации во врска со ова.